вести на Канал 8. Добро дојдовте. Советот на Обштина Кочани е против изградбата на мини хидроцентрала на Мала река кај Браната градче. На последната седница не беше прифатена информацијата за активностите за градење на објектот, а подршка доби граѓанската иницијатива да се одложи давањето градежна дозвола од страна на локалната самоуправа. Најавената изградба на мини хидроцентралата на Мала река кај Браната градче и понатаму е една од поголемите закани за нарушување на животната средина во околината на Кочани. Со ваква оценка излегоа дел од советниците на 54-та седница на Советот на Обштината, при што не дадоа подршка на информацијата во врска со активностите за изградба на објектот. Локалната самоуправа практично се наоѓа во безизлезна состојба со тоа што инвеститорот ги обезбедил скоро сите дозволи за почнување на активностите. Поради тоа, Обштината ќе мора да му издаде и градежна дозвола. Сепак, во дискусиите на седницата се слушнаа и ставови дека не треба да се отстапува од намерата да запре градењето на објектот што ќе предизвика еколошка деградација. При тоа предвид се земени мислењата на граѓаните кои веќе се организирале на социјалните мрежи во две групи, кои имаат вкупно 7000 членови. Овој проблем нема вака да остане нерешен, нема да се препуштиме на немоќта на некои институции и на се што е направено за изграда на оваа мини хидроцентрала, нема да ја дадеме Браната градче и нема да ја дадеме животната средина на општина Кочани. Постојат и други мерки, и тие ќе бидат преземени од страна на сите овие љубители на природата во наредниот период. Сега граѓаните бунтуваат, граѓаните не се согласуваат и ги гледат негативните последици од изграда на ваква на мала хидроцентрала. Енергетските бенефити се минимални, а еколошката катастрофа е преголема и несразмерна со тоа што природата го трпи. Дека тоа е така, има испитување и некоја анкета што се случува кога се вакви градат мали хидроцентрали, дека се поплочуваат реките, дека се намалува нивото на водата, дека се дополнително загадува животната средина и премногу други работи за кои ние како советници не сме компетентни, меѓутоа не сме ни свесни за последиците од колкаво големо се значење како за нас, така и за идните поколенија. Ќе одиме по сите правни постапки, а тоа е по истиот тер како што се случи во Валандово, Гевгелија, Дојран и Богданци. Ако се сеќавате таму преку централното власт, тогаш почнаа да се градат рудници и милионски суми се вложија па се стопира. Дали се изградија таму? Не се изградија. Дали знаете која беше одлуката на референдумот? Граѓаните излегува сите, кажа да, нема да се гради. Епа, и ние ако треба тука, ќе го направиме тоа. За реакцијата на советниците како подршка на јавното мислење се слушнаа позитивни ставови, но беше поставено и прашањето како дошло до оваа ситуација во која локалната самоуправа, па и граѓаните се ставени во безизлез. За жал на 30 декември 2015 година има издадено, Општина Кочани има издадено позитивно мислење по ова и сметам дека Општина Кочани поради ова ни должи одговор на сите нас за да нештата станат поевсни. Врз основа на кој проект, врз основа на кој елаборат издадено тоа позитивно мислење, врз основа на јавна расправа, ако воопшто одржена, каде и кои се биле присутни, да ни дадат образложение, значи ова прашање го упатувам до Општина Кочани, да ни дадат образложение врз основа на што имат дадено позитивно мислење. Да го переме прстот во виновникот од каде почнува иницијативата за тоа позитивно мислење. Беше предложено да се преземат институционални активности со кои ќе се одложи или откаже давањето градежна согласност за изградба на мини хидроцентралата. Бидејќи ни фалат уште 2-3 мислења од некои министерства дека ќе го имаат во предвид ова наше мислење и дека дополнително без да се чека подолг период во најкосо можен рок од 8 дена ќе се направат јавни дискусии, ќе се закажат состаноци дополнително и се надевам дека пред да го дадат мислењето, ние како граѓани на Кочани ќе превземеме нешто да не се даде позитивно мислење, туку негативно мислење, имајќи го сето ова што го и погоре, што е погоре наведено и од излагањата и на другите советници. На крајот од дискусиите, советниците не ја изгласа информацијата за изградба на мини хидроцентрала на Мала река.
со тоа практично дадоа подршка на граѓанската иницијатива, од каде предходно најавија дека ќе се обратат до основното јавно обвинителство, од каде ќе бараат преиспитување на документацијата што му е издадена на инвеститорот. Се очекува обвинителството да наложи привремен прекин на постапката, а потоа да се побара и одржување јавна расправа на која граѓаните би го кажале својот став. На жителите на село Левски Виничко трајно ќе им се реши проблемот со водоснабдувањето и ќе пијат чиста вода. Со започнување на градежните активности за проширување на капацитетот на филтер станицата во Виница, селото ќе се поврзи на водоводната мрежа во Виница. Инвестицијата е вредна 24 милиони денари. Започнаа градежните активности за проширување на капацитетот на филтер станицата во општина Виница, односно на фабриката за преработка на вода, со што ќе се поврзе и село Лески на водоводната мрежа во Виница. На увид излегоа градоначалникот на општина Виница Ивица Димитров заедно со директорот на јавното комунално претпријатие Солидарност Александар Трајков. Моментално се поврзани селата Јачимово и Црнкамен и населбата Градец, меѓутоа сега сме у завршна фаза за приклучување на село Лески. Така да и село Лески ќе прима чиста вода од фабриката за преработка на вода. А објектот го гради Адра Инжиниринг. Планира се да биде завршен за 9 месеци. Така да рачуваме дека ова лето нема и село Лески ќе биде снабдено со вода без со квалитетна вода за пиење како што е град. Овој крупен проект кој што вреди нешто повеќе од 400.000 евра, а дава една сигурност за градот Виница, за село Јакимово и село Лески дека во наредните 30 години ќе пијат чиста и исправна вода за пиење и дека повеќе ќе нема проблеми со водоснабдувањето во овие две села, како и во градот Виница. Со ова ние, како јавно предпријатие, ќе добиеме поголема можност за преработка на поголема количина на вода и ќе добиеме плюс дополнителна вода, со што и успешно ќе го приклучиме и село Лески на градскиот водовод, каде што работите веќе се во завршна фаза. А голема благодарност и до Обштината Виница и секако до Министерството за транспорт и врски. Инвестицијата е во вредност од 24 милиони денари со вклучен ДДВ, каде е Министерството за транспорт и врски има обврска да исплати вкупен износ од 23 милиони денари, а Општина Виница се обврзува да учествува со износ од 948 милиони денари. Договорот е потпишан на 17 ноември 2020 година од страна на градоначалникот Ивица Димитров со цел трајно решавање на проблемот на жителите на село Лески. Со проширувањето на филтер станицата во Виница се подобрува и водоснабдувањето на жителите во градот Виница и село Јакимово и повеќе ќе нема никакви проблеми со водоснабдувањето. Комуналното предпријатие Водовод и годинава ќе набави природен препарат со кој ќе се интервенира во спречувањето пожари на градската депонија. Веќе е објавен јавниот тендер за набавка, а постапката се очекува да се реализира во текот на идниот месец. Третирањето со природен препарат на градската депонија кај селото Бели се покажа како еден од ефикасните начини за спречување на горењето и загадувањето на воздухот. Станува збор за препарат на природна основа врз база на екстракт од два вида морски алги. Со него се оневозможува само заполувањето на метанот, што настанува како резултат на распаѓањето на органските материи во отпадот на депонијата. Комуналното предпријатие Водовод веќе го објави повикот за избор на фирма која ќе го испорача препаратот, при што е планирано да се набават 1010 литри. Според проценката на вредноста, а и од досегашното искуство, се очекува за оваа намена да се потрошат околу 1 милион и 200 илјади денари. Третманот ќе се реализира трета година поред и засега тој ги дава очекуваните резултати. Рокот на тендерската постапка за набавка на препаратот е до 19 март, пошто се очекува до крајот на месецот да биде избрана фирмата добавувач со која ќе се склучи договор. Според него, во период од 3 дена по нарачката треба да бидат испорачени првите количини од алгите. Во техничката спецификација е планирано планираните количини да бидат ориентациони, а Водовод нема обврска да ги нарача сите, односно препаратот ќе се користи според потребите на терен.
Истовремено, водовод ја презема обврската на фирмата што ќе го врши третирањето да ја обезбеди цистерна со вода. Прием за делегација од Обштинскиот Црвен Крст на Кочани по повод одбележувањето на денот на основањето на организацијата организираше градоначалникот Илиев. На средбата стана збор за досегашните активности и постигања на планот на крводарувањето, како и за плановите за организирање други хуманитарни акции во текот на оваа година. По повод денот на основањето на Црвениот Крст во Македонија, 17. март, што истовремено се одбележува и како Ден на крводарителството, градоначалникот на Кочани Николчо Илиев прими делегација од Кочанската обштинска организација. Честитајќи им го празникот, градоначалникот се заблагодари на сите волонтери, поддржувачи и активисти која со својата хуманост и солидарност оставиле траен белег во Црвениот Крст. Притоа беше истакнато дека минатата и оваа година се работи во специфични услови на пандемија. Сепак, крводарителските акции се постојани, а продолжуваат и сервисните услуги кон граѓаните во ризично време. Се работи и на развој на социјалните услуги, со намера да се биде што попрофесионален и повидлив, истакна на средбата Анета Коцева, секретар на Обштинската организација на Црвен Крст од Кочани. Председателот на Обштинската организација Дејан Арсов ги истакна заложбите за формирање тимови за помош при катастрофи. Тие се необходни во секоја добро организирана средина. При тоа, Арсов додаде дека засега се вклучуваат професионалци од противпожарната единица во Кочани, како и од мобилниот сервис за домашна посета. Тој најави дека ќе работат на што поширок опфат од граѓаните. Градоначалникот Илиев истакна задоволство од плановите за работа што се вклупуваат во современите трендови и начини на живење. При тоа ги поздрави намерите за надградување на активностите на Црвениот Крст, најувајќи ја поддршката од локалната самоуправа. Се позачестено е труењето на домашни миленици во Кочанско. Често страдаат од расфрлан отров од страна на луѓето. Ветеринарните лекари со апел до несовесните граѓани да не ги троват животните и да ги остават службите да си ја вршат својата работа. Домашните миленици се почесто страдаат од расфрлан отров во Кочанско. Тоа го потврди и ветеринарниот лекар доктор Ѓорги Атанасов, кој со оваа појава често се среќава во неговата работа. Особено е забележлива во последните неколку недели. Во најголем дел од случаите се работи за труење на домашни миленици, иако е забележливо и труење на кучиња скитници. На повик од собствениците, ветеринарните лекари веднаш излегуваат на терен и ги спасуваат милениците, колку е можно, но скоро сите завршуваат со големи последици од примениот отров. Голем број обиди се кобни и ветеринарите не можат да направат ништо. Значи, зачестено, сега за бројка не можеме да кажеме конкретно, меѓутоа, како домашните миленици, така и бездомните кучиња се цел на континуирано тровење од страна на луѓето. Зависи од количината на приманиот отров, зависи кој отров е примано и колку што ни дозволат условите, значи трудиме се да ги спасуваме животните. По поголем број од случаите има последици, после интоксикација на животните. На расфрланиот отров може да најде и дете, па да се случи голема трагедија. Затоа Атанасов со препорака до граѓаните да не ги троват кучињата и мачките, туку да остават на службите да си ја вршат својата работа. Наша препорака е, значи, прво и основно, предпоставано дека самите луѓе знаат дека да се работи со отров е опасна работа и не е препорачливо од нестручни луѓи, особено да се растура отров по градот, со цел да се троват кучињата. Значи има си служби кои што треба да си го решат проблема со бездомните кучиња. Решението со отров не е воопште препорачливо. Ветеринарите се децидни дека ваквите постапки никому не му одат од полза и апелираат на воздржаност од неодговорни постапки кои се подлежат на кривична постапка.
Собствениците на кучења се должни да ги пријават своите кучења еднаш годишно во ветеринарните амбуланти, клиники и болници кои се овластени за спроведување на ветеринарно-здравствена заштита од јавен интерес во нивното место на постојан престој, со цел да ги регистрираат и идентификуваат, како и да ги исполнат одредбите во однос на здравствената заштита согласно прописите од областта на ветеринарното здравство. Трошоците за овие постапки се натовар на собствениците на кучињата. Собствениците на кучиња треба на влезната врата во дворот на видливо место да постават табла со која недвосмислено се укажува на присуство на куче, без разлика дали кучето или кучињата чиј е собственик се опасни или не. Кучињата кога се на јавно место треба да бидат врзани на поводник, освен кога се на јавни места каде е дозволено кучиња слободно да се движат во придружба на нивните собственици. Собствениците или одговорното лице за опасно куче кои ги прекршиле овие правила треба да поминат соодветна обука во однос на чување и одгледување опасни кучиња, организирана и спроведена од страна на агенцијата. Трошоците за спроведување на обуката се натовар на собствениците или одговорното лице. Светската здравствена организација објави дека една од три жени е подложена на физичко или сексуално насилство. Посебно се зголемил бројот на жртвите во текот на пандемијата. Тоа не е случај во Кочани. Центарот за социјални работи од Кочани за сега не бележи зголемен број жртви на семено насилство од почетокот на пандемијата со COVID-19. Скоро една од три жени глобално преживејала сексуално или физичко насилство за време на животот. Овие резултати доаѓаат од истражување на Светската здравствена организација, која е било објавено неделава. Посебно, почетокот на пандемијата се зголемил бројот на семено насилство во повеќе држави. Тоа не е случај и со Кочани. Од година во година има благо зголемување, но од почетокот на пандемијата со COVID-19, Центарот за социјални работи од Кочани не бележи некое драстично зголемување на бројот на жртви на семено насилство, информираат за Канал 8 одговорните лица од Центарот. Оттаму истакнуваат дека тие советодавно делуваат да се пријавуваат насилниците и во екот на пандемијата. Од Центарот за социјални работи истакнуваат дека постојано преку облици и услуги работат на случаите на жртви на семено насилство, но тековно се работи и на укажување на сите лица кои по некоја случајност, било соседи или роднини, забележат дека има жртва на насилство, слободно да пријават во Центарот. Истите ќе бидат заштитени и анонимно ќе биде пријавувањето, а ќе се помогне на жртвата. Од Центарот вела дека не оставаат да стигне пријава директно од жртвата или полицијата, туку соработката и пријавата на луѓето е многу важна за спречување на насилството. Одговорните замолуваат, ако постои и мал сомнеш за насилство врз некоја личност, да не се двоумат, веднаш да се пријави, па Центарот ќе постапи и ќе го провери случајот дали станува збор за насилство или не. Понатаму по службена должност, Центарот отпочнува постапка и дава предлог до судот за изрекување мерки. Иако Кочанскиот центар за социјални работи ги покрива општините Кочани, Чешиново, Облешево и Зрновци и таму има подрачни канцеларии, сепак има добра соработка и со другите центри од државата и меѓусебно си помагаат за евентуално ако има потреба за згрижување на жртва или слично. Почитувани со прогнозата за времето, ги завршуваме и овие вести на Канал 8. Ви благодариме што бевте со нас. Довидување.